Облеката што ја имате дома, а не ја користите затоа што сте купиле погрешен број или пак не ви одговара на сезоната или трендот што е актуелен, ќе можете да ја замените за друга, а вашата да ја оставите за друг заинтересиран. Ваква иницијатива од викендов започнува во угостителскиот објект Кмет бар во Грдовци, откако неговиот сопственик во разговор со пријател од Словенија сфатил оти западноевропските искуства можат да се применат и кај нас. Идејата настана сосема случајно, кога во еден разговор меѓу мене и Васил го прашав од каде му е блузата и тој ми одговори, не, од каде му е купена блузата и он ми одговори дека не е купена, туку ја има заменето. И тука малку ми беше чудно како може да ја замени. И тој ми кажа, бидејќи таму живее во Словенија, дека таму има локали кај што гардеробата не мора да си ја купуваш, туку можеш и да си ја замениш. Па така и дојдовме до идејата за да, зошто да немаме и кај нас едно таков простор или локал или некое место каде што ќе може секој да дојде да си одбере гардероба кој му се допаѓа и место да дава пари, да си ја замени со своја гардероба која што не ја користи. Официјално, акцијата започнува од овој викенд, а се предвидува да има хуманитарен карактер, доколку за дел од облеката се јави и потреба да биде донирана. Акцијата е планирана, значи, во сабота, меѓутоа тоа нема да биде само тој ден, бидејќи од тој ден само ќе почне таа една мисија за некој што велиме, секој што има гардероба да ја донесе во Кмет бар, кој што не ја користи, а потоа таа мисија ќе значи достава на таа гардероба кај што до лицата и семејствата што имаат потреба од такво нешто. На денот на започнувањето на акцијата в сабота од 10 часот предпладне, предвидена е целодневна забава со музика во живо, што на народни инструменти ќе ја изведат пријателите на Кмет бар. За само неколку дена од започнувањето на иницијативата биле собрани стотина парчиња облека, меѓу кои има и таква што е купена, но никогаш не била користена. Организаторот ги повикува сите заинтересирани да се вклучат во иницијативата и бесплатно да си одберат парче гардероба што им се допаѓа.